Претседателот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски бара предвремени избори. Како причина ја наведува неспособноста на владата, лошиот животен стандард и ниското ниво на демократија, а премиерот Груевски го обвинува за анкетоманија. Претседателот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски бара премиерот Груевски да распише предвремени парламентарни избори. Како причини ги наведува лошиот животен стандард на граѓаните, немањето инвестиции и демократија и секојдневно празнење на буџетот. Според информациите на Бошковски, деновиве во јавноста треба да излезе анкета која се подготвува во корист на ВМРО-ДПМНЕ, чии резултати треба да прикажат рејтинг 3 спрема 1 во однос на вториот на листата на популарност. Наместо власта да ја започне годината со конкретни решенија за бројните проблеми со кои се соочуваат македонските граѓани, таа продолжува да работи на сопствениот маркетинг преку прикажување на наводен висок рејтинг, а со државни пари. Затоа, бараме конечно Никола Груевски да распише предвремени избори, на кои народот ќе може слободно да го искаже своето мислење, а тоа со сигурност нема да биде поддршка на актуелната влада, таква каква што покажуваат анкетите, особено во последниве неколку месеци, кога рејтингот на режимот дневно вртоглаво паѓа и паѓа. Бошковски е убеден дека Груевски веќе го договорил решавањето на спорот за името со Грција, но проблемот е во тоа како да им се соопшти на граѓаните. Тој и натаму ќе игра на неговата виртуелна патриотска карта, прикажувајќи се како единствен патриот во Република Македонија и евентуално на тој начин да добие уште едни избори. Но овој пат сигурно нема да ги добие изборите.